Протести и блокади со автобусите ни Скопје нема да има. Приватните автобуски превозници од 4-часовната средба со градоначалничката Арсовска излегоа задоволни. За сега велат немаат конкретен договор, туку само насоки кои сметаат дека се прифатливи за да се надминат проблемите и приватните автобуси да се вратат во градскиот превоз. Она што е за сега договорено е тие како представници кои преговарале да ги пренесат насоките до другите превозници и во текот на неделава, најверојатно в четврток, повторно да седнат на заедничка маса и да се договорат во најскоро време да почнат повторно да возат. Останува сега на нас превозниците да најдеме решение да се реформираме на одреден начин, да ги послушаме советите што не се дадени за да се вратиме на скопските улици. Сите препореки беа во насока дека ќе се модернизира јавниот превоз во градот Скопје, ние ќе бидеме вклучени во тој дел, но се зависи и од нас. Значи, ние треба да ги послушаме советите, ќе ги послушаме и ќе се вратиме за многу брзо на скопските улици. Предходно градоначалничката Арсовска во неколку наврати го повторуваше својот став, дека додека не заврши ревизијата за долгот од 1,5 милиони евра, кој ЈСП го има кон превозниците, нема да има преговори. А денеска, иако на приватните превозници им било кажано дека не е завршена таа ревизија, сепак почнаа преговорите, но овој пат со комплетно сменет тим на представници на превозниците, кои не откриваат детали. Дали во новите насоки за реформи, токму смената на оние кои се представници на протестите е услов за да се дојде до решението. Во град Скопје речиси 3 месеци не возат 208 приватни автобуси, кои граѓаните среде зима го плаќаат со повеќе чекање на ладното по автобуските постројки.